29-тиот фолклорен фестивал и Стивенско здравоживо започнува во сабота, а ќе го отвори националниот ансамбл Танец. 29-тото издание од меѓународниот фолклорен фестивал и Стивенско здравоживо започнува веќе во петокот со доаѓањето на фолклорните ансамбли кои што ни доаѓаат од странство. Тоа се 8 ансамбли од 3 континенти, така што имаме од европски континент, имаме ансамбли од Азија и еден ансамбл од Африка. Во саботата започнуваме со фолклорното дефиле низ Истивања во 16 часот и 30 минути, за потоа да почне свеченото отворење на фестивалот со презентирање по 5-минутна програма на сите ансамбли учеснички оваа година. А новитет на фестивалот е што на самото отворење на фестивалот годинава ќе земе учество со свој самостоен концерт и националниот ансамбл на Македонија Танец, кој што годинава слави убав јубилеј. Во неделата преку фолклорниот караван имаме настап во општина Облешево во спортски сала, додека во средата ќе биде финалниот дел од програмата со тоа што најнапред во училишниот двор на Гоце Делчев се реализира големото оро со заедничко оро. И годинава сите трошоци околу организацијата на фестивалот се на општината како главен покровител на настанот. Почитување во периодот што е пред нас, поточно од 19. до 25. септември 2014 година, Општина Виница ќе биде домаќин на 29-тото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Стивенско здравоживо 2014. По тој повод, од името на Општина Виница, од името на градоначалникот на Општината господин Емил Дончев, од името на Советот на Општина Виница, да си посакаме среќно и успешно одржување на фестивалот. Уште еднаш да ја покажаме нашата гостопримливост. Гостите, покрај настапи и прошетки, ќе имаат и свои национални вечери, како шанса за дополнителна размена на позитивни искуства и вкрстување на културните и традиционалните разноликости, што е впрочем и идејата во организирањето на фестивалот.